Imunološki sistem, вашата цврста основа. Хилбер и Сенди изградиле прекрасен дом во Апока на Флорида. Темелот не бил изграден на цврста почва. Лошата земја или згавиот песок довеле до пукнатини во темелите на куќата. Со текот на времето, над зидовите на куќата се појавиле огромни пукнатини. Подот во подромот бил толку извиткан што изгледал како резултат на земјотрес. Натрешната челична дзидна конструкција се извиткала и се наведнала, предизвикувајќи поместување на зидовите и пукање на цевките. Нивниот прекрасен дом на крајот бил целосно уништен, бидејќи не го изградиле на цврста основа. Дури и најубавата куќа не може да обстане трајно без цврста основа. И затоа ние денеска ќе зборуваме за имунолошкиот систем. Имунолошкиот систем е основата на вашето здравје, на вашето добро здравје. Неговата заштитна мрежа ги држи настрана штетните бактерии, вируси и токсини. Исто така делува како систем за надзор кој ги држи под контрола абнормалните клетки. Низината одбрана вклучува физички бариери, како што е кожата, воспаление како реакција кога се јавува повреда, специјални имунолошки реакции на патогени или инфекции, имунолошки вкрстен разговор. Имунолошкиот систем и системот на стрес, почитувани како што е мозокот и нервниот систем, постојано се вклучени во тој хемиски вкрстен разговор, кој ги регулира активностите на имунолошкиот, хормонскиот и системот за стрес. Доколку хомеостазата е постојано, е предизвикана од силите кои вознемируваат или стресори, привремените физиолошки промени стануваат хронични, што доведува до широко распространета дисфункција на имунолошкиот систем, болести и уштетување. Постојаниот стрес, лошата исхрана, недостатокот на вежбање или сон и пушењето се само неколку начини за оштетување на имунолошкиот систем. Слично како на куќа која се урива поради лоша основа, постојаните напади на имунолошкиот систем ќе земат така наречена патарина и ќе му наштетат на менталното здравје, ќе го зголемат ризикот од одредени болести, дури и ќе им го скрати и животот на луѓето. Позитивниот избор на животниот стил го потикнува, гради и балансира здравјето на имунолошкиот систем и предонесува за заздравување и закрепнување. И затоа засилете се со антиоксиданси. Преземањето на овие 3 практични чекори може да ви помогне да го обновите вашиот имунолошки систем и да го одржите вашето здравје во една добра форма. Прво, потикнување, второ, градење и трето, рамнотежа. Ке зборуваме за овие 3 точки. Антиоксидансите се мокни стимуланси за имунолошкиот систем. Тие ги отстрануваат штетните оксидантни или слободните радикали од вашиот крвоток. Оксидантите се токсични неуропроизводи кои се јавуваат како резултат на нормален метаболизам, изложеност на пушење или други токсини во околината. Слободните радикали може да ја оштетат ДНК и да го ослабат имунолошкиот систем на телото. Антиоксидансите ја намалуваат штетата што слободните радикали ја прават и го зајакнуваат вашиот имунолошки систем. Можете да ги зајакнете и подобрите нивните перформанси на следниве начини. Број 1. Јадете што е можно повеќе шарени овошја и зеленчук, особено бобинки, мешунки и салати. Цитроните, црешите
i bobinките се особено богати со хранливи антиоксиданси. Зелен лиснат зеленчук како кел или брокола се богати со витамини А, С и Е. Јадењето широк спектар на зелен и жолт зеленчук се зголемува нивото на каротеноиди во вашата крв, кои се поврзани со пониски нивоа на симптоми поврзани со стрес, како што се несоница и иритација. Витаминот Д, сончевиот витамин, исто така и од суштинско значење за здрав имунолошки систем. Ако се сомневате во вашите нивоа, вашиот лекар може да направи едноставен тест на крвта за да ги провери вашите нивоа. Број 2. Јадете повеќе диетални влакна. Јадете што е можно повеќе храна богата со растителни влакна за да го подобрите квалитетот на вашата исхрана, да го контролирате апетитот, да го балансирате нивото на шекерот во крвта и да ги намалите тие воспалителни процеси во вашето тело. Почитувани, билната храна помага да се контролира апетитот и да се контролира вашата тежина. Прекомерната телесна маснотија предизвикува несакано воспаление, што е една од причините зошто дебелината го зголемава ризикот кај многумина хронични заболувања. Пијте многу вода, наместо високо калорични сокови кои ќе ви помогнат во подобрување на циркулацијата и намалување на калориите од шекерот, што го уништува вашиот имунолошки систем. Број 3. Елиминирајте го црвеното месо, млечните производи со висока содржина на масти и пржена храна. Исхрана богата со животински масти, рафинирани житарки, шекер и пржена храна ја зголемува штетата предизвикана од слободните радикали кои се поврзани со диабетес, срцеви заболувања, деменција и одредени видови на рак. Наместо месо, користете граф, цели зрна, вегетаријанска замена за месо, тестенини со повеќе зрна и компири. Користете маслиново масло и лимон како прелив за салата и фокусирајте се на омега-3 масти со јадење, повеќе ореви и ленено семе. Број 2. Градење со помош на вежбање. Вежбањето не само што го штити имунолошкиот систем, туку и го гради, особено кога станува збор за заекнување на антителата. Редовната програма за вежбање, како што е брзото одење, може секако да потикне многу одбрани на имунолошкиот систем, вклучувајќи го и одговорот на антитела и природниот убиец Т-келија. 20 до 30 минути брзо одење, 5 пати неделно е одличен начин да се одржите во една добра физичка форма. Аеробикот помага во лекување на умерена депресија и анксиозност, а има секако и дополнителни позитивни ефекти врз вашиот имунолошки систем. Исто така ги намалува чувствата на осаменост и лутина и го зголемува чувството на контрола. Умот и телото работат секако заедно. Овој позитивен ментален став има дополнителна придобивка од зајакнување на вашиот имунолошки систем. Балансирајте со управувањето на стресот. Хроничниот стрес е тежок удар за имунолошкиот систем. Може секако да предизвика одредени симптоми и во вашето ментално и физичко здравје. Тоа не прави и поранливи на разни болести. Може да предизвика депресија, анксиозност, заборавеност, нервоза, па дури и паника. Тој предизвикува и физички симптоми како што се многу брзо чукање на вашето срце, замор, потење, болка во мускулите и нарушување на спиењето.
Koji се некои позитивни начини за стравување со стресот? Еве да одговориме. Одете на прошетка, разговарајте со пријател, вежбајте за релаксација. Вежби за релаксација ви се потребни, помагање на некој друг, молитва, препознавање на она што е под ваша контрола и доверување на останатото на Бога. Одвојување време за да се идентификација, интернализација и действување според најважните приоритети во вашиот живот. Ова се само неколку начини да го скротите стресот и да го заштитите вашиот имунолошки систем. Забавете или ќе си го унишите животот. Здравиот начин на живот е основа на здрав имунолошки систем. Може да го зајакнете вашиот имунолошки систем за да имате поцврста основа за вашето здравје секако. Уште поважно е дека имаме чврста духовна основа. Библијата зборува за мудар човек кој поставил цврста основа кога ја градел својата куќа. Благодарение на цврстата основа, ова куќа, вели Библијата, издржала бури, поплави и ветрови, неволи од сите страни. Таа куќа останала да стои затоа што била изградена на карпа. Ова цврста карпа го представува Бог, мајсторот градител. Бог сака да имате силна физичка, ментална и духовна основа како и вечен живот. Вие сте единствени и посебни, а Бог ветил дека ќе ја заврши добрата работа за градење на вашиот живот. Почитувани, дали ќе му дозволите на градежниот експерт да создаде цврста основа во вашиот живот? Сигурно нема да сгрешите. Тој те создал и тоа уникатно, на прекрасен начин и затоа има и целосна доверба во него. Се гледаме во наредната емисија.